По различни основи, граѓани и фирми од источниот регион на Управата за јавни приходи и должат 3,5 милиони евра. Од нив 2,9 милиони евра се долг на фирми, 440.000 евра се на граѓани, а 220.000 евра е сумата која што ја должат јавни претпријатија од истокот. Убедливо најголем должник во регионот е Кочани, чии фирми должат 1,8 милиони евра, а останатите 200.000 се долг на Кочанчани. Втор на листата на должници е Штип, кој должи 700.000 евра, од кои 580.000 се долгови на фирми, а околу 120.000 евра се на граѓани. Далеку помалата Виница во однос на Штип на УЈП должи релативно многу, односно 500.000 евра, од кои 488.000 евра се долг на фирми и само 12.000 на граѓани, пошто Виница е најдобра. Во случајот со Пробиштип, интересен податок е дека од 260.000 евра вкупен долг, дури 126.000 евра се пари кои ги должи јавното претпријатие. Во оваа анализа на долгување кон УЈП се издвојуваат општините Делчево и Карбинци. Делчево по долг од само 60.000 евра, а Карбинци со цели 50.000 евра, што за така мала општина е навистина многу. Како, кога и дали воопшто УЈП ќе ги наплати овие 3,5 милиони евра е неизвесно, зашто освен од граѓаните, на голем дел од парите УЈП не може да се надева. Имено, голем дел од фирмите должници веќе се изгаснати или немаат можност да платат. Дел од јавните претпријатија се ликвидирани, како на пример јавното претпријатие од Пробиштип, кое, како што рековме, должи 126.000 евра. Јасно е и во овој случај дека парите ќе ги платат само граѓаните, и тоа со дебела камата и извршители.